На новогодишните и божикните празници, иселениците кои живеат и работат во странство повторно се собраа во родните домови и семејства, за во кругот на најблиските да му се радуваат на заедничкото дружење. Животот во градот, преполн со автомобили со странски регистарски таблички, уште еднаш ја доживеа онаа препознатлива динамика, која се чувствува на секој чекор, во кафулињата и рестораните, во трговската мрежа, бутиците, во стоматолошките ординации. Деновиве имавме случајна средба со еден наш сограѓанин кој веќе 20 години живее и работи во Германија. Го прашавме како се живее и работи таму. Во секој случај многу подобро. Имаш, работеш и заработеш и можеш да си приуштиш се. Па просечната плата е измеѓу 1500 до 2000 евра е отприлика. Па те, тоа е таа причина што цените се за сите исти на пазарот, и за тај што работи у Германија, тај што работи у Македонија. Само со платата у Македонија и таа плата у Германија, ти не можеш да си купиш една кола или да идеш на одмор дека сакаш и да си купиш компјутер, или компјутер кошта исто и у Германија и у Македонија. Е, сега платата тука со 300 евра, да речеме, и таму со 1500 евра не е исто. Во последните години, па и децении, се поголем број млади наши сограѓани одлучуваат својата кариера да ја градат токму во некои од развиените европски држави како Германија, Италија, Швајцарија. Пред се поради сигурните и поголеми плати што ги заработуваат, но и можноста со повеќе работа да заработат повеќе. Иако пред тоа многумина коментираат дека и таму пазарот на трудот е сериозно нарушен и се потешко се доаѓа до добро платена работа и подобар живот. Затоа превладува мислењето дека од дома поарно нема, ама кога се мора,